По однос на најавата и можноста за формирање нова пратеничка група од осумте пратеници кои што ги поддржува уставните, односно одлуката за пристапување кон промени на уставот, формално, значи, имаат такво право, имајќи предвид дека тие се отцепиле, значи, од коалицијата и одлуката на партијата за поедините од нив да ги исклучуваат од партијата, им дава можност да тие се самоорганизираат. Значи, правилникот, деловникот им дава таква можност, имајќи предвид дека се повише од пет, значи, пратеници и таа можност ја имаат. Но во секој случај, од формален аспект, првично ќе треба индивидуално и формално да се изјаснат по однос на нивниот статус, апропо коалицијата во која што биле, затоа што првично треба да се изјаснат дека не се дел од таа коалиција, за да можат со нов акт да се обратат до мене, за да можат да формираат пратеничка група. А се изјаснил некој до сега? Па до сега не сум добил, меѓутоа тоа е кога и да се изјаснат, нема временска дистанца во кое време би се изјасниле за тоа. Џафери, она партија има нешто, ако може. Забелешки. Формално ВМРО-ДПМНЕ сега има една пратеничка група.